Добър ден, ученици! Денес първо ще се запознаеме по темата градежището нова настана съдържина, защита на енергията во градежището. Целта на днешната лекция ще биде да се запознаят учениците за енергията и нейното користене во дом. За топлуването на домот во зима участва 50-80% от купната енергетска потрошувачка. Мерки за защита на енергията во секој дом е рационално користени електричните уреди во текот за студените месеци. Што е термичка изолација? Термоизолација значи примена на съвремени материјали со кои треба да се заштита сите зидови и површини на објектот од надворешни температурни разлики. Илустративен пример за тоа е стенопровод кој се состои од фитни мелчина во кои стои зароден воздух. Дали објектите се термички изолирани? Непочитувањето на стандардите на градење и слабата примена на термоизолациските материјал во објектите е главната причина за лошата заштита на енергија. Заштитата на енергија во домот е долготрајна инвестиција. Од кои фактори зависи заштитата на енергијата во домот? Зависи од многу фактори, но најмногу од квалитетот на материјалот, правилно поставената термоизолација на градбата и тоа на зидот, на покривот и подната конструкција. Термопан стакло за прозорци и врат, термопан стакло за тла и прислоја имаме и профили за прозорци со термоизолација. Заштита на енергијата е важна за самата држава. Денес една од поважните инвестиции на домот е поставање алтернативен извор за создавање на топлинска енергија. Сончевите колектори се многу економисти, заштедуваат енергија при догревање и создавање на топла вода за капење. Ученици направете истражување за сончева куќа, изработете проект или макета на соларна куќа и спасете вашиот проект на мојот мерот.